На кратко, очигледно амандманите се одбиваат сите по ред, посебно тие од опозицијата кои што се предложени. Очекував министерката барем веќе која дојде вака од доброволена да прифати некој од амандманите. Затоа и за другите амандмани ќе дискутирам сосема малку. Значи, која е потребата на двете катни гаражи? Барањето е да едната катна гаража биде лоцирана во центарот на Штип, а другата во населба Сењак. Се работи за многу битно прашање, посебно за подобрување на сообраќајните услови во нашиот град, од причина што самата конфигурација на централното градско подрачје, а секако и на населбата Сењак, која што од ден на ден се повеќе луѓе има населени таму, се наметнува прашањето за регулација и решавање на сообраќајниот метеж кој што се јавува во текот на целиот ден. Значи, не е во некој пик часови или одредени временски периоди, туку навистина таа сообраќаен метеж е цело време. Сметавме дека, имајќи во предвид дека општината располага со средства колку што располага, да повлечеме одредени средства од централниот буџет на Република Македонија и на тој начин барем малку помогнеме во тој сообраќаен хаос и метеж кој што се случува во нашиот град. Благодарам.